Прволигашкиот натпревар помеѓу екипите на Прилепска Победа и Скопски Шкупи викендов ќе се одигра на градскиот стадион Никола Мантов во Кочани. Поради лошата состојба со теренот во Прилеп, екипата на Победа домашните средби ги игра на други стадиони, а во случајов Никола Мантов е седми стадион на кој Прилепчани ќе ја играат улогата на домакин. Инаку, стадионот Никола Мантов е најголем во источниот регион со капацитет од 5000 гледачи. На него се одиграни повеќе меѓународни значајни натпревари, како мечот од УЕФА квалификациите во 1994, кога Македонија загуби од Данска со 5:3. Најсилната репрезентација која гостувала во Кочани е Турција, која во 2002 беше трето рангирана на Мундијалот во Кореја и Јапонија. На Никола Мантов имаат настапувано и екипите на големите Црвена звезда, Партизан и Хајдук во рамките на Првата југословенска младинска лига.